Четири месеци по отворањето на Бугарскиот културно-информативен центар Балкански хоризонти во Охрид, охриѓани стаписани од информацијата дека скоро една година во лулката на словенската писменост функционира бугарско здружение кое го носи името на бугарскиот цар Борис Трети. Како што велат поклониците на неговиот лик и дело, го основале со цел да ја негуваат бугарската култура во Македонија. Иако малкумина јавно и пред камера сакаат да зборуваат, ова предизвика гнев и лутина кај охриѓани. Такво дружење не ни требит нас. Јас сум во Македонија роден. Македонија од македонците, не е од Булгарите. Ние имаме друга култура. Ние македонците сме мек народ, а Булгарите го забораваат тие. По кое време, Бог да опрости дедо ми, кажуваше, тие 10 пати маваја, еднуш го броеа. Не, Булгарите треба да се смират, да си живеат, да не се караме, да не потценуваат. Ние сме родени Македонија, ако треба и животот ќе го даеме за Македонија. Македонија си е Македонија, во Македонија живеат православни, живеат муслимани многу и така лесно не може да се прошири Бугарија овде во Македонија. Тоа нема шанси. Со збор се велите, али тоа нема шанси, бидите 100% сигурни за ова што го велам. Ништо не ме прашај. Никако, знаеш што е никако? Никако. Има во Охрид доста бугарофили? Нема толку. Никако. Тоа никако не доаѓа. 81 година има. И дедо, и баба, све тоа виделе. Бугари не. Никако, ич никако, никако. Немам коментар. Немам, немам, немам. За мене све исто. Кога одиш на црква, исто слика имат. Томе Блажевски, претседателот на Здружението Цар Борис Трети, тврди дека имаат големо членство и дека дел од нив имаат двојно државјанство, и македонско и бугарско, но отворено кажува дека има и такви кои се декларираат исклучиво како Бугари. Директно го прашавме дали неговото делување не е газење врз македонштината и како се чувствува, како Бугарин или Македонец. Јас ја почитувам македонската нација, вели, но сум Бугарин од Македонија. Тврди дека Здружението го финансирало членството, но и дека имаат донации и од Бугарија. Додава дека немаат намера Здружението да го шират и во други градови, но истакнува, како што вели, дека се стари пријатели со членовите од другите бугарски здруженија во Македонија. Ние со Бугарите, вели, зборуваме на ист јазик, само дијалектот ни е различен. Инаку во Централниот регистар стои дека Здружението е формирано во ноември 2021 година, но на постоечката локација во населбата Воска немаше седиште на Здружението.